Освен бројни критики и разочарување во јавноста, резултатите од приемните испити во Орцен и Колов со себе може да донесат и промени во образовниот систем. Властите се свесни дека не е добар знак тоа што има огромна разлика во оценките со кои што кандидатите конкурирале и оние кои што ги добиле на тестовите. Па затоа сега најавуваат анализи како е дојдено до тоа. Ќе се разгледува како функционираат другите земји со подобро организирани системи од нашиот. За потоа и да се скопираат одредени примери за тоа што така е најдобро, смета министерот за образование. Тоа значи дека може да се воведе и редовен приемен испит за сите средни училишта, а не само во исклучителни ситуации. Ќе се разгледа за тие искуства во тие земји што имаат приемен испит и во другите земји што немаат приемен испит, ако имало ситуација како ние сега моментално, што можеме да придонесеме за подобро. Но е и тоа опција, ако имаме добри искуства во земјите после донесување на приемен испит и сме имале подобар квалитет на основно и средно образование, и ние како земја ќе го разгледаме тоа може. Оние кои што би биле најзасегнати од какви било промени, учениците, не сметаат дека воведување приемен испит е најдобро решение во ситуација кога средното образование кај нас е задолжително според законот. Така може да се доведеме во ситуација квалитетот да се централизира во одредени училишта. Загрижува фактот, ова мора да се каже, дека се најавуваат приемни испити во средното образование кое е задолжително. Ова значи дека ако кандидатот не оствари доволен успех на одреден приемен испит, нема да може да се запише во дадено средно училиште. Ова го нарушува како барање принципот на образование исто за сите и воведува принцип на академска селекција, каде што некои училишта ќе бидат подобри од другите, не само поради резултатите на нивните ученици, како што е случајот сега, туку системот ќе го наметне тоа како принцип. Наметнатата ситуација дека секоја година одредени училишта се најинтересни за идните средношколци остава празен простор во другите училишта, но и создава главоболки за просветниот кадар онаму каде што има многу повеќе работа и ангажман, вели директорот на средното училиште Георги Димитров. Имаме 23 училишта под град Скопје и навистина имаме голем број на слободни места кои што би требало да се пополнат со останатите ученици. Неправедно е во едни училишта да имаме толкава, вклучувајќи ја и нашата и уште неколку училишта, толкава голема бројка на ученици. Тоа е навистина голем ангажман и за наставници. Приемниот испит на речиси 300 основци во Орцен и Колов донесе само 11 петки и дури 40 единици. Се полагаше на материјал по предметите македонски јазик и литература, како и математика.